луто што гори и кога врне. Давид на прва. Во време во кое имаме се, освен добра забава, Прва Скопска телевизија ви овозможува новата забавна, искрена и многу интересна емисија Давид на прва. Ние не глумиме шоу, ние сме шоуто. Да, се враќаме назад, кога веќе зборуваме за шоу, а сакаме да се надоврземе до самата искреност, време е да ги најавам моите први, јас би рекол, бомбастични гости. Тие се многу секси, шармантни, згодни, просто жените ги обожаваат. Мала шега, сите ги обожаваат. Тоа се навистина одлични луѓе кои што се мотивациски тренери, јас би кажал, и одлични водители. Голема ми е честа што во првата епизода од Давид на прва гостуваат моите драги пријатели, еден и единствен Марко Новески и неповторливиот Кристијан Станковски Бомбаки из Друштво Добре дојдовте. Добро те најдовме, брат. И не сме отишле нигде за да се вратиме назад. Тука си седиме Ви благодариме на поканата и што не викнавте да бидеме ваши први гости. Фала ти. Многу сте културни, гледам дека имате трема, но ве молам, немојте да. Па мене ми е прв пат на телевизија. Да. Да. А ова е, и ќе не гледаат дома? Да, на телевизија? Дома, да, да, да. Јас водам еден друг квиз, веќе со години го водам. Така да, Листа за 300 се вика, така да може сум ти познат. Не знам, не гледам телевизија. Не? Е, па сега дефинитивно ќе почнеш да гледаш, затоа што телевизија Прва ќе направи одлични шоу програми. Ја реков ќе гледам сега телевизија, зашто се јавив на мајка ти. Ќе мора да гледаш. Дечки, сакам да ве прашам, кога сте, нели, вака на сцена, пред камера сте опуштени, но какви сте во приватниот живот? Поопуштени. Јас сум нервозен тип, брат. Нема кај мене многу лабо. Тие што ме знаат, знаат каков сум. Не ме гледај, ќе те заколам. Значи, никој не сме. Исти сум, брат, и во приватен и на телевизија, не знам како да кажам, зависи од односот на соговорникот, сериозен, од денот, дипломатски одговори. Од денот, да, зависи. Зависи од денот. Како и сите луѓе, да. Е, сега, со таа разлика што кога сум на емисија, нели, мораш да глумиш дека си океј, дека ти е све добро. Тоа е тоа. Во приватен живот не морам да глумам. Тачно. Кици? Исто, исто, као зависи од денот, као се осеќам. Така сум и на Инстаграм, така сум и на Фейсбук. Шириме позитива, тоа е најбитно, така? Не секогаш. Шириме позитива, кога се шири позитива и кога јас сум позитивен, ама не секогаш е позитивен, така да зависи. Сакам да ве прашам, на пример, веќе кога начнавме да зборуваме за овие теми, која е вака најголемата лекција која вие сте ја научиле до сега во вашиот живот? Најголемата лекција, ти давам, Бомба, предност, зашто ја тебе пробам да се сетам. Тешко ми оди со лекции учење. Е битката на Неретва која ја учев, брат. Тоа ми е најголемата лекција што сум ја научил, да. Да. Ајде да видиме колку си запамтил, колку жртви има. Не кажувам пред камери да не Да, кажеш да не. Да. Да не шириме. За битки. Не знам, ја не можам да се сетам која е најголемата лекција, затоа што многу лекции научив во животот, значи на многу пати животот ми има и воздигнато, но и треснато од земја. Не можам сега конкретно да се сетам на една случка која што има толку многу влијаено на мене за да ми промени многу во животот. Как, пак ќе кажам, спој на многу случки низ животот ме донесе до тука каде што сум. Си бил некогаш анксиозен? А, да, како не. А, сите се луѓе нешто. И ден денес знае да ми се случи, пак ќе кажам, многу ми зависи од денот. Значи, дали сум добро, доволно наспан, дали сум јаден, дали сум многу кафиња испиен, и сето тоа ми влијае. Дури сега имам настани, се скоро ми се случи на еден настан, испив три кафиња пред сам старт. И тоа не е здраво. Да, и, ама нема што да правам, досадно ми беше, и едно кафе, второ кафе, трето кафе, и баш пред да излезам на бина, кафето ми направи толку голема анксиозност, значи немир во душа, што едвај се справив на сцена кога излегов, почна раце да ми се тресат и си викам, ама, сакаш да излезеш само од себе. Нема, сериозно, викам, никогаш ми се нема случено од кафе, како прв пат да излегувам пред народ, така почна уста да ми се сучи, тука, да ми игра. Ама ви уште да сум несвестен ми све, да биде кој што треба. Не, мора да дадем апел дека еве кафето е штетно во голема количина ако се пие, но мене ме интересира за, Бомба, ти? Најголемата лекција? И лекција? Сега у последно време, ќе ти кажам, пред сега скоро, дека треба да се фокусирам у животот само на себе, да ти кажам, и да си ги постигнам моите цели, тоа што ми е замислено, зацртано, тоа да си идам по тој пат и фамилијата и све да си ги чувам и да не се замарам што другите прават, како прават, зашо прават се. И што мислат? И што мислат, да, пошто Па што ме прашаш секогаш кога ќе се јавиш, ало, што прееш, бе? Да. Нели, не те, добро, сега ќе си знам. Мислам дека тоа е вако нешто што го научив и кога ќе го примениш и кога ќе го сватиш тоа, мислам дека многу на подобро ќе ти тргне животот. Си бил некогаш во депресија? Сум бил цело време, цело време сум се лечам од Ова што се смеам не значи дека не сум во депресија. Сум бил, како не сум бил, ама све најнормално, сите имале такви падови, у такви лупови се заглавувале. Периоди од животот. Периоди од Но, се извинувам ако те прекинав, за да бидеме мотивациски настроени кон нашите гледачи. Кој е вашиот совет? Како да ги мотивираме оние луѓе кои што, на пример, не сакаат да станат од кревет или се под канџите на таа депресија? Само алкохол, брат. Се шегуваме во секој случај. Алкохолот ќе ве дигне, ќе ве опре. Не се секирајте. Не, ќе беше добро да кажеш, вежбање и алкохол. Така, не. Имаме и такви примери. Не би сакал Не, да се удави. Да. Се удави од алкохол. Што да се удави од алкохол? А, не мораш тука да ставиш вода. Да, што ми ставаш вода, не сум навикнат на вода, ми се суши. Ова е со К, водка, водка. Водка, да. Не, малце посериозно е, во секој случај. Што би им препорачал на тие што не сакаат, брат, да станат од кревет и се врзани за кревет, ја не можам ништо да им препорачам. Можам само да им кажам, ако се во толку длабока депресија, сериозно да си побараат помош, професионална помош, стручна помош, да нема ништо страшно во тоа, ниту лошо. А ако едноставно мрзата е таа што ги држи за кревет, а не депресијата, туку мислат дека се депресивни затоа што се едноставно мрзливи, бидејќи има и такви, јас сум бил во таква фаза од животот, кога демек бев депресивен, уствари една мрза ме фати и си влегол како да кажам, да, у комфорт зона, е така, и мислев дека сум у депресија затоа што од ништо не правење, да, можеби влегов во некоја блага форма на депресија, почетна фаза, ама би им рекол да се ангажираат околу себе, брат. Дека најдат нешто најмало кое што ќе ги поттикне да прават потоа поголеми нешта. Дали ќе биде тоа вежбање, дали ќе биде некое хоби, дали, не знам, ќе биде прошетка со пријателите, кафе со пријателите, што и да е, нешто кое што ќе ги, ете, ќе ги тргне од таа комфортна или улежана фаза, зона, и ќе ги натера да прават нешто друго. Може што е тоа, ја не знам. И подкасти да слушаат, да, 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 има. Научат да се, сееш, да се едуцираат, не само подкасти. Абе, понекогаш мене во животот најмногу ми помогнале разговорите со луѓето, со блиските, со пријателите. Знаеш, понекогаш и за теми ќе, сигурно и понекогаш се прашувале другари, ама зошто ми го кажува ова нешто, можеби нема потреба, ама па, нели, ќе си кажеш, он ќе ти даде совет, без разлика, ќе влезе во муабетот, пријател ти е, можеби се прашува во моментот, ама на крај ќе ти даде каков таков совет, понекогаш не е правилниот совет, ама ќе те натера да размислуваш и да поработиш. Поттикне, така. Да. Еден период од твојот живот живееше во Романија. Мислам дека до сега немаш зборувано за таа тема. Што збориш, бе? Сум кажал, да. Мислам, сум кажал, може не ни памтам. Не, по емисии немаш зборувано, па затоа еве ќе се почувствувам привилегиран да искористим оваа ситуација, те прашам за тој период од твојот живот. Зошто баш Романија и што работеше конкретно таму? Па не знам, тој период од животот ми се најжив. Ми беше некако Се приметува. Најдобар, да ти кажам. На колку години беше тоа, Бумајци? Година дена. Не, која возраст беше? 25, на 25, да. Бев таму, работев со деца со посебни потреби у четири центри. Зашто не ме земавте мене? И јас сум малце. Не знам, многу интересно. Чекај, работеа со тебе во четири центри? Не, не. Ја работев со деца со посебни потреби, ги анимиравме, правевме креативни работилници. И година дена истерав така у Арад. У мала Тоа е навистина хумано. Да, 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 многу. Тоа е супер. Не знам, така сакав, баш заради тоа што све беше досадно тука и сакав да излезам од комфорт зоната, да сменам и да видам малце и друг свет и да видам што се случува и култура, да запознам и така и помогнав на некој начин. Ти ни спуни, Арман? Како? Ти ни спуни, Арман? Eu vorbești română. Одлично, одлично. Ти на влашки, различно е влашки романски. Сепак да, да. Слично е, ама сличен, ама сепак е различен јазик. Сега на другар Влад нема муабет да си Слободно, слободно. Си му дам превод. Е, знаеш, Марче, што ме интересира? Уште еднаш ако кажете ваква работа за мене, ве удебав. Ка мисли само за тебе се збори. Не. Колку твоите деца го променија животот, многу ме интересира тоа. О, многу го променија. Искрено, многу, многу ми го променија. Живот тотално ми е променет, ако претходно, нели, си бев сам со себе си, мислев само на себе си, си правев тоа што сакам, сега веќе нема тоа. Сега целото време и целата работа е за децата да бидат згрижени, наспани, најадени и така натаму. Све. И времето се организира за нив и финансиите се организираат околу нив. Така да, животот е организиран околу нив. Апсолутно. Што е многу поразлично од претходно, кога јас си бев во центарот на вниманието. Но и се беше околу на мене сконцентрирано, дури и жена ми, жена ми сега се побитни децата него мажи. Не знам, молим ти се. Бомбо очекува второ дете? Да. Ќе види како е. Не, веќе знае, затоа што нели веќе има ќерка. Не, ќе види со две како е. А, да, со две. Чекај, чекај, чекај. Но морам да кажам дека тоа е најубавото чувство, така? Не, не, супер. Што е? Најубавото чувство. А, дефинитивно, да. Да си го осетат сите треба. Да, еве, и на сите им посакуваме, да, тоа е навистина многу убаво, но ме интересира какво е чувството кога во денешно време во кое сите трчаат по лајкови, ова го зборувам како инфлуенсери сепак, како е чувството да бидеш добар човек во време во кое што сите трчаат по лајкови, по шерови, по гледаност? Се продаваат ли душите? Се прилагодуваш на времето и гледаш да ги тие добрите вредности да си ги носиш со себе. А мораш да се прилагодиш на времето, зашто кој знае што ќе дојде допрва, се не знаеме, така да. Да, не мора да те промени времето тој што си на вистина. Значи, ако си добар, емпатичен човек, тоа не мора да се промени затоа што времето и луѓето околу тебе се промениле. Така. Можеш начинот на работа ти да го промениш и на комуникација со дел од луѓето, нели? Ама ти твојата емпатија и човечност не мораш да изгубиш. Никој не може да ти одземе таа. Мислам, ако ти одземе некој, станеш тоа што не си сакал, нели, си плюкал претходно, значи длабоко во себе таков си бил. А сите станаа тоа што викаа дека никогаш нема да бидат. Да, не, гледај, мене Не, тоа најмногу ме нервира што, еве, конкретно ќе кажам, слушам пред мене муабет, двајца дечки ќе коментира сообраќајка неубава кај нас, нели, што се случи во Скопје, млад живот беше изгубен и така натаму, не е важно, сега да не навлегуваме. Ги слушам како зборуваат, додека влегуваат во кола, се прави муабетот. Јас чекам на пешачки со бебињата во количка. И таман си викам, ајде после муабетов, значи ги слушам дека зборат за тоа колку било страшно, вака така, викам, нели ќе застане истиот човек, да ќе припази, ќе. Не, брат, некако ништо да не било. Ја тргам вака со количката, вуф, со колата трга пред мене и викам, па чекај бе малци, тоа вика, значи лицемери сме многу големи, глумиме дека нешто вака, да, ама еве навлегувам, да. Се бориме за правда, но сепак има голема лицемерие, а и треба ние вака како јавни личности нели да се бориме против таа хипокризија, слободно би кажал. Треба, брат. Бориме, ама џабе. Ама треба, како да ти кажам, ние гледај, ние можеме да пропагираме, да пропаганди најразлични да водиме, ама ние не можеме да се бориме со тоа. Има закони, има луѓе кои што ние ги плаќаме за да, ме разбира, да работат таа работа и да воведат мерки, ред. Не, закон има во оваа земја, но за жал не ги почитуваме. Да. Тачно. И тоа треба да се Ниту ги почитуваме, ниту се спроведуваат од страна на тие што треба да Апропо муабетот за оваа тема, тогаш ќе го начнем следново прашање. Марче, ако утре те ставаме за премиер на нашата држава, Република Македонија. Ќе пропаднам одма. Не, ја ќе пропаднам. Добро, не, хипотетички према муабет, какви промени би направил оваа земја? Е, какви промени. Секакви. Многу. Сите знаеме во каква ситуација е државава, нема да навлегувам политички дали, нели, се води битка, дали не, ама еве, мене ако ме прашаш, се уште мислам дека државава е удавена во криминал. Удавена во криминал и во, како да кажам, корупција. Така да тоа треба да се искорени. Првично таму да се почне и да конечно да се одлучиме на каде тераме, значи каде е нашиот пат како Македонија, како држава, мислам. И тука не навлегам, не дам сугестија никаква, туку да одлучиме ние самите каде сме и што сакаме да направиме. Да. Каде се гледаме ние како држава како за општество, 10, 15, 20 години, затоа што немаме никаква визија. Ништо, застанати се гледа моментално чекорчето пред тука, 20 сантима да не се сопнеме, да не се утепаме. И тоа е тоа. Бомба, роден си во истата година кога Македонија стана, нели, независна држава, кога се отцепи од поранешната Југославија. Според тебе, дали мислиш дека како што одат годините на нашата држава Македонија, се подобрува ситуацијата или па некако се враќаме наназад? Не, наназад да се вратиме, тоа ќе биде страшно. Не, си идеме Као што тече реката Вардар, така и ние течеме. Сунг. Да не пуни лајна и тоа е тоа, да. А, не знам, сега очекувам да се подобри, да биде боле, па ќе видиме, појма немам. Да, има еве Значи, има периоди кога ќе отидеме напред и некој ќе не врати 10 години наназад, па пак нешто ќе пуштиме чекор, па Да. Има, зависи. Имаат ли младите иднина во Македонија? Има, да, зашто Има, да. Јас сум за тоа, гледа, ако ме правиме муабет, мора да се бориме, брат, за оваа држава. На овој или на оној начин. Па ќе кажам, ајде, ние како инфлуенсери, ајде, или како јавни личности. Демократијата и твојот став, и твојот став, и мојот став треба, па, нели, да се, да, фала Богу. Демократијата не уништи, не направи пепел. Да? Кој систем тебе повеќе? Е, гледа. Него А пашите криминалците не направија. Да се вратиме на што беше прашањето? Дали имаат младите Има, да, кои што сега у последно време не зависат они од работа или од партија. Си се фриленсери, си се платени многу поише од тоа, си заработуваат тука кај сакаат си. И тоа ми се свиѓа кај младите, што не зависат од да трчаат негде нешто па врски да бараат за да се вработат. Ти иритира ли тоа дека веќе секој втор стана инфлуенсер во оваа земја? Не, бе, секој може да си проба, зашо да не? После на крајот од денот луѓето као ќе ги прифатат. Така. И природна селекција си е кој ќе остане, кој нема да остане. Така да, секој мора да проба. Као што беше порано економија, сите сака економисти, па програмери, па се инфлуенсери, па така да. После доктори. Сите треба да пробаат што сакаат у живот. Дали ќе успеат, од нив зависи, не зависи од мене. Ја се почитува ли оној тренд да купуваат следбеници на социјалните мрежи? Да, бе, си купуваат луѓе. Абе, гледај, има луѓе што патат за внимание, очајни се за внимание сега. И си купуваат, сакаат да бидат видени, сакаат да има, не знам на кој му зборат само кога ќе стават нешто на сторија, ама ако нека си прават што сакаат сега, луѓе се. Се слушта муабети низ чаршијата дека на 21 јуни ќе биде шестиот Прайд на гордост, LGBT Прайд во нашата земја. Ме интересира вашиот став. Кој е вашиот став за LGBTQ луѓето и дали, на пример, вие би се сложиле да се легализира LGBT брак во нашата држава? Марче? Мислам дека како општество не сме подготвени за такво нешто, дека би било премногу смел потег и би застанал на тоа, затоа што, пак ќе кажам, не сум компетентен да зборувам на оваа тема. Можам да почнам да зборам од лични чувства и вака така, ама ми нема. Еве, од твои лични Што мои лични? Ги почитуваш ли луѓето кои што Брат, сите ги почитувам како луѓе, не знам како да кажам. Секој што не носи зло, не ми мисли зло, ниту ми прави зло, го почитувам. Моментот кога ќе проба да ми наштети на било каков начин, влегуваме во една друга фаза од нашето пријателство, односно непријателство. Така. Знаеш да бидеш незгоден како непријател? Како секој човек, кога ќе се осети загрозен или повреден, да си ги покажеш забите на Да, знам, знам, како не. Овие заби па. Ој, како коњ. Зета. Кици има убави заби, затоа ќе каже, за разлика од мене, ќе кажеш кој е твојот став за LGBT луѓето. Абе, супер се, дури мене не ми прават ништо. Ти се додворувал некогаш некој припадник? Еј, многу, да. Да? Да, да. Имаш некој Па вие каков дечко е, молим ти се? Лепотан, ама ослабната? Ама има луѓе, вежбам. Вежбам. Да, браво. Пијам вода цело време, избацив хлеб. Кај бе вецето ми замоча. Последниот момент. И протеините. Да. Не бе, топ, мислам, ги почитувам. Ги почитувам, ако не ми сгрешат, кој што кажав, окей, се. А да се легализира бракот? Па не постои тоа, според мене, тоа е мој личен став. Така, и тоа треба да се почитува. Тоа нека го почитуваат они, дека тоа е мој личен став. Да, бе, да, глед, па не, си правиме, нели, како што рековме, секој, за да имаме здраво општество, значи, не, треба да се дискутира на сите теми, не со агресија да се реагира, не со насилство, туку да се седне да се најде заеднички јазик. Ја верувам дека на сите овие теми што сега ни изгледаат толку страшни, далечни, дека за се може да се најде многу добро решение по сите инволвирани страни. Ама, нема расположение. Ни кај една, ни кај друга страна, сериозно кажувам, ова реално мислам конкретно за Зборуваме на вистина за малце, нели, пошкакливи, така би се изразил, граѓански општествени теми, но затоа би сакал да ја смирам оваа ситуација, да направиме една ведра тема, Марче. Молам, што? Дали знаеш што значи ова? Па ќе треба вицот да ти го кажам. Вицот кој што е единствен, кој што ти... По трет пат? Абе, по трет пат, во втора знаеш што ќе ти направам, вака. Ајде. Нареден пат, кога ќе ме натераш вицов, А, нема нареден. Ќе ми купиш вакво за околу врат, зашто секое, да, како се вика она за дрес. Она за авион што се става. Не за авион, за од клиника што ти го дава. Да, фиксираш. Ќе видите ме некој доктор, така да ќе, ајде, Марче. За кеф на сите наши гледачи, уживајте со Марко Новески. Си седел некој типче дома, си гледал телевизија, вака, си гледа, си гледа, си гледа, так, врти по канали, так, и наеднаш гледа Топ Шоп. Так, магичното раче, како од Адамс Фемили, ќе направи се за вас, се што ќе посакате, се ќе направи. Така ги гледа, вика, чекај, ајде да нарачам, вика, едно сега, бе. Ало, ако може едно магично раче, так, му стига после некој ден, го отвара, как, го гледа, вика, еј, вика, види го, ај мрдни. Еј, вика, абе, раче, ајде едно кафе направи, пап, иде, раче, так, му носи кафенце, го проба кафе, милина, вика, леле, што добро кафенце, раче, ајде, вика, иди нешто да ми направи за јадење. Иде, фак, му прави за јадење, јајца, тука, кобасичка, сланиче, све, се, ој, късно. Вика, милина, чекај, вика, ова не може, вака мора да се гледа нешто, дур се јаде, так, врти по канали, врти, врти, так. Гледа порнич. Го гледа рачево, так, го гледа порничо, гледа рачево, порничо. Кој, да го пробам, раче, раче. Ајде, ако може малце да ми го фатиш, да си поиграш. Ти фаќа раче, так, так. Леле, бе, ама добро уште да имаше некој да ми го испуши. И ау, пак ме боли врат. И нареден пат дефинитивно купуваме за брат некој помагало, Марко Новески бомбаки. Пат, ако после оваа емисија тушне ти е во етер. Прва епизода. Е, и ова морам на сите да ви кажам, зашто ова е единствениот виц што го имам запамтено низ годините. Благодаря ти на Марче. И, да, се мора, више, ако некој нема. Не, од сега ти го кажаш. И се ми е галев. Ја више не го кажувам виц, ова беше последно кажување на ова. Јас сега ќе ви кажувам одредени факти. Ајде, кажи го ти твојот виц. Кој виц, бе? Пе, кој? Измисли. Немам вицеви. Имаме, ќе зборуваме за, нели, имаме вицови, но би сакал сега јас да кажувам факти или па можди лаги, кои што јас ги смислив, а некои се вистинити. Приказни кои што, на пример, кога ќе ги кажувам за тебе, Бомба ќе погодува дали се вистинити или па можди се лаги. Ова е една нова интересна рубрика, до сега никогаш, нели, не сум ја У светов ја нема, сега ти ја Тачно, тачно. Па така да, Бомба, да почнеме со тебе, да погодуваш за Марко некои одредени факти. Значи, обострано погаѓаме, така? Така, така, обострано. Дали е можно дека Марко се вери и ожени во истата година? Па, да. Што се може, ја не знам. Јас знам. Мене се ќе ми каже. Да. Причи. Вистина е, вистина. Вистина, вистина е, па јануари. Браво, да, браво. Јануари се верев, август се зедов. Така нека. Октомври се зема. Октомври се зема. Не, се шалам. Абе, тоа не ме преш, вака сега фрки тука. Продолжуваме. Дали е можно дека Марко на овие години знае да заплаче? Па сигурно знае да заплаче. Е, точно, е, ама да заплаче. Може, вика, слушнав дека си знаел да заплачеш и на овие години од ова, нели, деценија од твојот живот. Која беше последната причина што те натера да заплачеш? О, у серија една гледав. И тажна сцена од серија. Жена ми, знаеш што сум? Жена ми ми се смее, гледам онакви емотивни видеа, ќе начекам нешто на Facebook, на Instagram и влегувам дома со очи закрварени, пуни солзи, жена ми ме заебава цело време. Нема што да правам, емотивец сум, така. Да. Да. Види, емотивноста е навистина доблест, а многу ме интересира, Бомба, дали ќе погодиш, дали е можно дека Марко ќе погинел како млад на сред езеро. Се извинувам што се насмеав. Па мислам дека да, и ова е тачно. Марче? Мислам дека има кажувано приказна. Да. Ја кажуваше во нашата поранешна заедничка емисија. Да, глисер ќе ме скијач. Што беше влечено, глисер ќе ме собереше за малце, за среќа братучед ми беше тука и ме мрдна и фуф, и помина ми покрај глава и сега остана како една добра случка за кажување. Да. Тогаш не беше толку интересно. Да, да, да. Случај си имал. Да, малце фалеше, сериозно многу малце фалеше. Се беше не дека сакаше намерно да ме удри дечкото што скијаче, туку како што заврте глисерот, нели, позади како што го влечи, поголем лак направи. Сега ние таму пливавме, после тоа се донесува. Тогаш немаше закони, можеше кој каде сака да вози глисер у тие години, ова беше 90-ти почеток некаде. После тоа, нели, се воведоа регулативи, до каде може и што може да се вози, што и денес не се почитуваат, посебно во делот на Струга. Да, тоа е, да. Интересно звучи Струга. Инаку ме интересира дали знаеш дека Марко има два неуспешни брака за сега. Тоа не е точно. Марко, точно е? Не знам, брат. Ова Дефинитивно, ова е доказ дека сте одлични другари, но ќе го потврдат тоа и прашањата за Марко Патен или за Бомбакис. Дали е можно дека Бомба се има забавувано со повеќе од две девојки со темна боја на кожата? Односно, кажано, црнки. Ау, ова смеете сега? Да. Нека биде. А си ме забавувано барем. Толку ти посакував. Да, толку. Толку ти посакував, Бомба. Дали е можно дека Бомба е фанатик на клубот, нели, на навивачката група Family Аеродром? Да. Да, да, знам. Дека е голем фан на МЗ, да, на МЗ Скопје. Дали е можно дека моментално Бомбакис очекува близнаци? У, не. Барем така им кажа, ја колку што се сеќавам првите резултати кога ми кажа мене, а ќе видиме, никогаш не се знае, до последно би било весело. Зависи, ти дај вики, ти вика, абе, Бомба, уствари близнаци имам. Три дома. Три дома, што? Да, весело. Да, бе, нека се живи здраво. Така е. Колку сака деца, нека се. Најубаво е кога има човек деца, и најубаво е кога во оваа прилика би сакал да ги поздравам нашите пријатели, ресторанот Франклин, најубавиот ресторан во Скопје и пошироко, и најслушаното радио Метрополис Радио. Инаку, знаеш што, Марче, многу ме интересира, сакам од тебе да го научам како мој идол, која е тајната на твојата добра комуникација со луѓето? Отвореност и искреност. Тоа е, никогаш не сум глумел пред никого дека сум нешто друго, дека сум нешто повише од соговорникот наспроти мене, тој што е, што и да е. Искрен пријателски однос со сите. Она его кое што го имаат одредени фаци, ти го немаш. И тоа е навистина убаво. Не, сите имаме его, значи јас имам его, само не сум имал ситуации, нели, да дојдам во судир со, мислам, с егото и со... Више долги години. Да, мислам, порано да сум реагирал, ама сега више не се замарам со, пак ќе кажам, непотребни работи. Пробувале луѓе и да ме испровоцираат, да ме изнервираат, гледам да не се напињам. Можеш ли да издвоиш некоја таква анекдота, приказна, случај, во која ти вака си сакале да некои луѓе ти направат просто зло? Тоа е една будала сега почна ми се дере пред зграда, шетав со кучињата, имаше едно улично куче, му дав да јаде и излезе од влез накај работа да оди, очигледно со проблеми у брак и у главата, и почна да се дере, да пцуе, како сум дал на кучиња да јаде, како она. И тоа беше тоа. Нека ѝ служи на честа, што да ја кажам. Зошто? Па тоа е хумано, еве ти имаш Брат, у 8 сат сабајле, брат, и да не е, гледај, и да ѝ смета тоа што ги ранам кучињата. Постои начин на комуникација. Значи, не се излегува и ти да пцуеш, да почнеш да викаш. Имаше среќа што ја бев, дека некој друг нема да изреагира како јас што изреагирав. Ќе ја фати за коса и ќе ја тресне од земја, па кој сака и маж нека ѝ биде, и татко, и баба, и дедо. Значи, има секакви луѓе, да. Значи, ќе треба она да си припази дека еден ден ќе врати некој. Нема да помине така, не се сите како Марко, окей, нели да. Да, културни во секој случај. Да. Ќе врати некој и тоа лошо ќе врати многу, така да ако мисли дека е некој нешто, многу се излажала. Ја знам што е. А ти каже батко ти. Не. Така, да. Бабушки. Затоа кучињата имаат, нели, големи јазици во секој случај. Да. Бомба, знаеш што ме интересира? За твоите картони. Нема да ти го поставам она прашање, она класично како што ти поставуваат сите, од каде е таа инспирација? Тука од каде ги крадеш? Револтот ли те натера да пишуваш картони и да си искрен? Како? Кој револт? Револтот кон општеството, кон луѓето, кон одредени ситуации. Не, они ми се само инспирација за пораките што ги пишувам, а вако што ме натера, кум ми ме натера да пишуваме. Првата порака беше со него, нели, од овој американецот, и така си остана. Тоа е дефинитивно една креативност во која што можеме да ја кажеме дека тоа е уметност на тебе, или па искажана, на пример, не знам, еве, сега, од оваа гледна точка како болка, а тоа што имаш ти пишувано картони за се и сешто. За све и сешто, да. Колку картони, извини, на прашање што 12. 4000 и нешто картони, сигурно, да. 4000 картони? Да, да. Мислам, вака можам да држам, а главата навака. Ама вистинското име треба да се каже. Добре. Вистинското име. Ајде, Марче, ајде. Дали сум пејач? Не си, не. Машко, женско? Да, машко. Машко си. Машко? Мажиш. Не сум пејач. Глумец. Не. Па може да се каже во еден период од својот живот. Не, не, не го збунувај до толку си. Да. Не му е тоа професија. Чекај, политичар? Не, не. Не е глумец, не е политичар, не е пејач. Па што може да е? Марче, новата професија што искочи сега. Сите што се сега тоа. Ин? Мотивационен. Да, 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 во секој случај, да. Фитнес нешто, да, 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 инфлуенсера? Па и тоа. И тоа? Да, сега. Фитнес инфлуенсер, мотивационен говорник, текстописец. Не текстописец, писател. Писател, да. Автор. Автор. Ау, Тоше. Да. Не, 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 да, не, да, да. Не. Тоше Зафиров. Правилното име. Правилното име. Правилното име. Тодор? Не. Не, како ме право име, не знам. Е, да. Тоде. Тоде? Тоде Зафиров. Тоде Зафиров. Секој случај. Тоде Зафиров. Не знаев дека ме Тоде. Кога сме кај силината, дефинитивно онаа јачина која што поседува Тоде. Се плаши од мене. А, и од мене. Не, тројцата можеме против него. Ние тројцата. Што можеме против него да направиме? Не може. Се бориме со една негова рака. Не борите се вие со него. Ја. Зашо ги стави доле, бе, двајца? Да, чекај. Еј, срамота, срамота. Е, па еве ти тебе да се сеќаваш. Имидже, кога сме кај он, кога сме кај она јачина. Абе, на твоето перниче стави. Ќе ми се наљути тоа. Како ги собра, бе, Тоше го собра, еј. Кога сме кај оваа јачина која што има Тоше, дали, на пример, некој се соочил со некој гнев од некој човек да ти рече зошто си го напишал тој картон, тој мене ме погоди, избриши го одма. Да, има. Не знам, некоја организација, невладина, владина, да. Тргни го картонот, да ти се закани. А, не, немало така. Се немал закани? Не, не, до сега немало така, не. Само се пронаоѓале, а ми фалат, да. Ќе ти пишам. О, да. Следно, тргни го картонот. Да, тргни го. Стереотипи некој за тебе, со некој вид на хејт, дали се соочил? А, сега не. Искрено, не, сигурен сум дека има, не се мачам, значи, кога ќе видам дека има некоја нешто пишано за мене, не отварам секцијата коментари. Тоа го научив со годините, зашто сакал, не сакал, може некој коментар да ти го расипа расположението, пак ќе кажам, денот може да ти е така малце. И не се замарам со тој дел. До сега не сум се соочил со некој хејт. Директно, барем не во последно време, имав низ годините, сум имал ситуации секако. Ти се нервирал? Да, понекогаш. Порано се нервирав, искрено. И влијаеше кога ќе слушнев некој глуп муабет, знаев да се напнам, да се изнервирам, еднаш дури и во ситуација една поголема група ме провоцираа таму кај железничка, почнаа ва, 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 да видат што како ќе се случи. Кога веќе беше популарен. Да. Да, увек на слави, да. Пробува буквално да се степаат со мене, односно ме тепаат мене. Ама ќе се извинам на својот речник, дали беа уличари, наркомани? Појма немам, искрено да ти кажам. Стварно не знам, не би и многу одамна беше, ама знам дека и тогаш пак со муабет, со ова, со она, па, да, и се решава се. Се реши работата. Да. Да. Иначе пробувале низ годините, пробувале, ама сега во последно време искрено не се соочувам со некој хејт. Мора да признам дека луѓето што ги сретнам на улица се многу фини со мене. Тоа е најбитно. Јас да. Можам да го Не знам, ја имам чувство дека си се сакаме, да, со луѓе. И тоа е најбитно. Таа нека кохезија да се поврзе со народот. Да. Љубов, Бомба, со хејт дали се соочи? Да, има, претходно се нервирав, сега ми е лабаво скроз кој да пише, што и да пише некој. Е, баш Кој грд збора онака најмногу ти оставил впечаток во лоша конотација? Мислам, класика се тие, глуп, грд, дебел, ваков, таков, мислам, окей, супер. Него има луѓе што тоа им е работа, саќаш. Стануваат од сабајле и оно тоа им е работа, саќаш. И неплатена работа, да, за жал. Неплатена, да. Да. И сега пред некој ден ми пиша, тоест да, ми пиша некој, не знам, вие инфлуенсерите сте као ше трагедија или циркузанти, клоунови нешто. Ја му пишав, добро, ако ти влага ова у CV, викам, свака част, викам, поштувам, добар коментар. Ако му влага у CV, да, за работа, да, саќаш. И поштувам, нека пишуваат, сигурно ќе имаат некои успеси со тоа. Да, многу голем успеси. Да, ја ги сакам тие коментари. Така е, те разбирам, јас сѐ уште не можам да ги прифатам, но еве се бориме, растеме, затоа што пополекано сигурно се доближуваме до самиот крај на ова прво издание. Сакам само вака да ве прашам, кој е вашиот совет за да се сплоти, да се сака македонскиот народ? Едноставно дека почна да се сакаат, не треба многу, да, за да не треба совет, само не треба да бараат подобро. Имам чувство дека живееме во време каде што луѓето се сконцентрирани на секој можен начин да се поделат, односно да се дистанцираат од тебе или да се одвојат од тебе. Ако ти речеш нема везе дека чаша ми бела, мора некој да пише дека е црна. Мора да влезе во расправија со тебе. Е, не, зависи како гледаш, од која, добро бе, добро. Остај ме моето да си го кажам и да си го терам, или прифати или не прифати, и тоа е тоа, не мора да се влегува ниту со агресивни муабети, ниту со хејт еден према друг. Пак ќе кажам, многу е лесно. Едноставно треба да почнеме да се сакаме, ето таму, па после ќе работиме на се останато поголеми теми за како да функционираме подобро. Ја така мислам. Прво нека почнат сами себе да се сакаат, да, тоа е најбитно. После сите други. Така. Само за самиот крај уште еднашка малку да ги А, ама пак. 15. Ќе ја заборавив оваа интересна рубрика со која, нели, не е тајна, јас сум работел и со Бамбаки заедно оваа година емисија и со Марче игравме оваа интересна игра или рубрика Сум, не сум, прашање од двајцата кој има поголема среќа, нека одговори прв. Сум се покајал што сум објавил нешто на Инстаграм? Никад. Не. И јас. Сѐ што си објавил е искрено? Од срце, од срце, да. Да. Океј, сум се заљубил во личност во која не смеам? Па не, не, немам таква забава. Не се сеќавам. Она црнката. Може порано некогаш, ама не се сеќавам, не. Значи на пет. Ево, сега сум пазел. Не сум ни бил заљубен. Не, не се нашалиме. Еј, барем еднашка во побурна пијана ноќ сте си ветиле од сабајлето дека никогаш повеќе нема да пиете, ама пак сте се напиле. Дефинитивно. Последното пијанство. Беше последен пат кога си ветив. Исто како последните 1500 пати. Да. Не, мораме да кажеме, ова сме го зборувале, Марко не пие алкохол веќе. Сега веќе не. Да. Да, последниве години. Гле, да се разбереме, не дека бегам од алкохол, не пијам, едноставно не пијам. Кога имам прилика, се контролирам и пијам најмногу две раки, да речем, еве, дојде пред некое време другарче од Варшава, седнав во кафана со другарите, испив две раки и тука застанав и... Сам на здравје. Да, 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 сега не сум ни ја. И ја не пијам иначе. Иако познавам луѓе кои што ден денес капка алкохол не ставиле цел живот. Имаше еден диџеј Мац, он капка алкохол нема ставено во животот. Диџеј Мац? Да, бе, да, да. Браво. Капка алкохол нема, секој час, да. Да, браво, браво за сите тие луѓе. Инаку, вака, сакам да ве прашам, дали барем еднашка во животот сте излажале некој со цел за да не го повредите тој човек? А, порано да, да. Сега не. Почнувајќи од самиот себе си да не се повредам, па до други личности да не повредам. Сам сум се лажел и сега. Ама тоа зборам. И тоа е навистина непотребно, секој треба да е искрен или првенствено. Па да. Да, во, па извини. Тоде, извини. Сепак јас знам дека си поминавте убаво. Ниџе, Тоде, како поминавте? Добро! Одлично! Топ, топ. Одлично, извини. Бамбакис како помина? Добро, супер. Одлично, одлично. Извини. Ици? Од стероидите, ма. Од стероидите. Дечки, неслучајно ве викнав вас двајца, затоа што, нели, живееме сепак во мала држава, сите знаеме дека сте многу блиски, а и сте мои блиски другари. Од двајцата имам многу научено, поготово од Марко, а и Бамбакис ми дава навистина многу убави совети, треба да почнам да го слушам. Треба да почнам да те слушам. И сакам да кажам дека навистина имам онаа чест и привилегија што ве познавам. Навистина ми беше чест што ми бевте први гости во Давид на прва. Фала што не покани, брат мој. Чест е обострана и фала што не повика во твојата прва емисија. Да, да. И да цепаш дале. Фала ви многу, ви посакувам среќа и за самиот крај. Уште една игра. За, не, песна. Сакам песна ми испеете. Не сте пејачи, ама сакам песна да ми испеете. Елко, Елко, порасти уште две-три педи, за да можеме некоја летна да испееме. Дарови. 100% те љубам, 100% е да. И надежда немам, јас немам намера да. Ви благодариме. Сте издржавте оваа тортура. Ви благодариме на вас што ја издржавте оваа убавина, што го издржавте ова убаво шоу. Веќе гледам дека нашите гости се распакуваат. А Боба се распакува, готово. Тоше, Ниџе, уште еднашка фала ви што бевте наши гости. Ништо, ништо. Фала што постоите. Ви посакувам, драги гледачи, убав остаток од оваа вечер. Останете ми во добро здравје. Ви ветуваме уште многу вакви спектакуларни емисии во Давид на прва, на вашата, претпоставувам, нова омилена телевизија, Прва Скопска ТВ. Се гледаме нареден вторник во исто време. Чао, чао!